нашата мала библиска земја е вистински трезор на природни убавини. Ако некогаш сте се обиделе да го замислите рајот, него ќе го препознаете во некој од пейсажите на Галичица. За неа многумина рекле дека е дар од Бога, под чија раскошна зелена прекривка се кријат тајни за уште милион години. Ние дојдовме овде да се соочиме лице в лице со самата убавина и да зачекориме во нејзината мистика. Уште од одамна, оваа природна редкост инспирирала да биде заштитена, врамена и потенцирана. Така, во 1958 година, поради својата исклучителност, како уникатна ризница на природна убавина и богатство од ендемична флора и фауна, еден поголем дел од Галичица е прогласен за национален парк. На површина од 22.750 хектари на крајниот југозападен дел на Македонија, на тромеѓето меѓу неа Албанија и Грција, овој распослан раскош ги вклучува и Охридското и Преспанското езеро, како и единствениот остров во нашата земја Голем град. Истоимениот национален парк Галичица, како и самата планина, е меѓа меѓу двете преубави езера и е карактеристичен, освен по местоположбата, исто така и по разгранитата орнографија и интересните геоморфолошки облици, како карстните и глацијалните релефни форми, според чија типизација единствениот планински масив е поделен на 4 засебни зони. Јужниот, највисокиот и најмаркантниот дел од кањонот, според релефот е наречен Злидол и е познат уште како Стара Галичица. Овде неодамна беше одржан едукативен алпинистички и спортски камп, во кој се разменуваа искуствата на качувачите од повеќето земји, вклучувајќи ја и нашата. Се другаруваше при освојувањето на височините, следени по поставените 32 насоки, кои успешно го промовираа овој интересен спорт. Токму овде, на Галичица. Кањонот Злидол се наоѓа на дохридското село Трпејца и е долг околу 5 км. И се одликува со температура која е постојано над нулата, а тоа е услов овие карпи да останат суви и зиме, бидејќи снегот на нив не се задржува и е атрактивен како алпинистички предизвик преку целата година. На север од Злидол се наоѓа дел од Галичица со највисокиот врв Лаковски гној, висок 1999 метри. Падините кон Охридското езеро се пострмни за разлика од источните кон Преспанското езеро. Платото во централниот дел со оформени 4 карстни полиња е на височина од 1400 метри, а остатокот од масивот меридијански е поделен на два дела – Петрино кон Охридската и Исток кон Преспанската котлина. Византискиот цар Василиј II, враќајки се од освоениот Охрид кон градот Преспа, преку Галичица или поточно Сртот Исток кај Петрино, изградил на неа крепост наречена Василида. Таа била наменета да го чува планинскиот премин меѓу двете езера. Постојат две предпоставки околу локацијата на ова утврдување. Едната го посочува калето на 3 км од преспанското село Евла, на источните падини на Петринската планина, на рид висок околу 60 до 80 метри. Покрај калето поминува стариот пат од Преспа за Охрид, качувајки се од тука кај превојот на Сртот Исток.
Оваа траса е за 17 км покуса од северната, која води преку превојот Буково, по која и денес води автопатот Ресен-Охрид. Во античко време, патот Вија Игнација ја користил северната траса за колски сообраќај, а јужната или војничкиот пат од Охрид, Рамне, Петрино, преку Евла до Ресен била летна траса или караванска патека, која и ден денеска се користи за коњи, актуелна и пристапна во топлите периоди. Втората предпоставка или предлог за локацијата на Василида е Петринското кале. Ако ги следиме од југ кон север, источните делови од Галичица, тогаш прво ќе го сретнеме ридот Лесковски уши, па потоа Томорос, на кој се забележуваат антени, кај Сувополе, од кое источно се наоѓа Емљакон. И преку шумата, која е позната како Шаргуле, се стигнува до врвот Гога, а сосема на северната страна е полето Джафа. Спротивно од нив, кон охридската страна гравитираат Злидол и Лаковски гној, кој е над Бугарска чука. Тоа се ридовите од обете страни на нашата мала планинска експедиција, овој пат концентрирана на исток и кон Преспа, оставајќи го како ветување останатиот дел, кога ќе се ориентираме кон Охридското подножје. Желбата да се освојат височините, небото, тајните и бездните, овде на Галичица може да ја остварите ако сте велосипедист, алпинист, параглайдерист или ако едноставно сте влюбеник во природата и авантурите, кои овде неизбежни го збогатуваат животот со впечатоци, импресии и незаборавни дружења. Овде скриени во планината, десети на пештери се вистински предизвик за авантуристите. На патот до нив може да се најде на блиска средба со некои представници на дивиот свет, кои освен што може би ќе ве стаписаат, секако ќе ви го подигнат адреналинот и ќе ве внесат подлабоко во филмот на дивината. Доколку ентузиазмот ве води да ги освоите убавините на Галичица, деталниот опис на патот со кола, велосипед или пеш започнува со исклучувањето од регионалниот пат Охрид, Трпеица, Царина, Ресен, инаку идеален за автотрки и вклучување кон асфалтниот пат кон север во местноста Два Јавори. Од овде тргнува една одбележена патека која најнапред води до големото карстно поле, наречено Сувополе, на кое може да си наберете од навидум едноставната трева ковиле, која е вистински домашен украс, откако ќе побели и заличи на мов. Извиткана бела и мовеста, ако ја имате, како да имате уникатен сувенир од Галичица. По патеката на која од време на време се забележуваат остатоци од ски лифтови и жичари, десно од патот се стигнува до планинската куќа во местноста Асанџура, оддалечена 4,5 км од Два Јавора. Овде има бунар за оние кои заборавиле да се снабдат со доволна количина на вода. Понатаму патот се дели на два дела, од кои едниот води до врвот Гога, а другиот до пештерата Саматска дупка. Овие две патеки се спротиставени и на голема раздалеченост. Преамбициозно би било да ги планирате и двата локалитета за во еден ден. Галичица во своите пазуви крие повеќе пештери, меѓу кои освен оваа интересни се и Волја и Наумова пештера, но нашето внимание беше насочено кон првата. Тргнавме ентузијастички да ја освоиме. На патот кон Саматска дупка има две локви. Едната е наречена Асанџурска,
и на неа власите сточари за да ја одржат полна со вода за потребите на стадата и го изолирале дното на еден природен начин, втријувајќи во незиното тло волна, гмечена и набивана во земјата со помош на конскиот тропот. А другата локва, која е во близина, е наречена Симончевска, веројатно по некој Симон. Таа е ѕидена од камен. Вакви локви има на повеќе места, но на нашиот пат ги затекнавме токму овие. Ако ја обрнеме повеќе внимание на геолошката подлога на Галичица, таа во најголем дел се состои од палеозојски метеморфни силикати, кои се покриени со слој од масивни сунгерести варовници со дебелина од 500 до 550 метри. Овие карстни геоморфолошки форми, како што се шкарпите, вртачите, увалите, карстните полиња, пештерите и бездните, ја прават Галичица слична на планините од Динарскиот систем. Варовничкиот слој ја прави оваа планина водопропустлива, а со тоа и една од најсушните во Македонија. Така што во незините височини може да се затекнат само неколку постојани, но оскудни извори. А доколку се погоди врнежлива година, тогаш напролет се појавуваат краткотрајни извори кои летото ги секнува. Но затоа пак, незиното подножје, особено на Охридската страна, е богато со типични карстни појави како извори и врутоци. Еден мал пресек во самиот релјеф и вистински впечаток за делот геоморфолошките пори на Галичица представува пештерата Саматска дупка, кон која го насочивме нашето љубопитство. Некогаш кога била неосветлена, во неа се осмелувале да влезат само храбрите, да видиме што не чека. Се наоѓаме пред самиот влез на пештерата Саматска дупка. Според своите специфики и карактеристики, таа е најрепрезентативна од сите пештери на Галичица. Незината должина изнесува 224 метри, незината широчина е околу 6 метри, а височината и варира од 2 до 7 метри. Внатре ќе забележиме прекрасни форми на сталагмити, сталактити, пештерски драпери и пештерски бисери кои што ќе не освојат се убавина. Внатре во неа е морничаво студено, поради наглата промена на температурата. А за да уживаме подолго во незината убавина, добре дојдена ни е потопла облека. Во незината пространа ладовина, погледот ни го пленува пештерскиот накит, распореден во сталагмити, салви, драпери и пештерски бисери. Тие како златна роса блескаат и се прелеваат пред нашите очи, а пештерата со својата таинственост и убавина истовремено не замајува и изненадува поради недостигот од светлина. Саматска дупка е фосилна речна пештера од која истекувал подземен воден тек кој наталожил наносен материјал кој палеонтолошки бил испитуван уште од 1989 година, поради индициите дека овде постои присуство на фосилна фауна. По патот се среќаваат остатоци од коски, черепи од помали животни и влабнатини кои сведочат за нечие скорешно присуство. Добивме впечаток дека оваа долга пештера може да послужи како идеално за солниште, како за човекот, така и за животните. Излезот од пештерата не заплиснува со свеж планински воздух и пријатен мирис кој допира од некаде блиску. Особено препознатлив на Галичица е планинскиот чај, кој овде на овие височини им дава прекрасна планинска арома. Честопати падините се прошарани и со бела мајчина душичка, овој период најраскошно расцветана.
кога сме кај флората на Галичица. На територијата на паркот се застапени 37 растителни заедници, од кои 20 се шумски. Од вишите растенија, 12 видови се локални ендемити. Ендемичните растителни видови овде се поделени на балкански, јужнобалкански и локални, меѓу кои најзастапени се Центаурија, Галикикае или галичкиот различник, Семпервиум, Галикикум или галичкиот чувар куќа и други. А од реликтната флора, најзначајни представници се оние кои успеале да го преживеат леденото доба како Наталиевата Рамонда. Овде вниманието особено го привлекува растението Целтис глабра или мазна копривка, кое вообичаено расте на планината Кавказ, но еве убаво се вдомило и кај нас во делови на Националниот парк Галичица, вклучувајќи го и островот Голем град. Од животинскиот свет, овде може да се сретнат дивата коза, мечката и рисот, за кои се понадевавме дека ако ги видиме во пресред, сепак тоа да биде од поголема дистанца. Доволно голема и силно мотивирачка, трчајки шпринт да го освоиме импозантниот врв Магаро на 2255 метри надморска височина, до кој има околу 4,5 часа нормално пешачење. Во него лежи потенцијал за добра скијачка патека, која некогаш славниот словенечки скијач Бојан Крижеј планирал да ја направи, но за жал не успеал да ја реализира. Тоа е исклучок по својата јужна местоположба во зависност од досегашното протегање на сртовите и ридовите, што кон север полека водат кон Гога, а ја представуваат источната страна, која се протега над преспанскиот дел. Ридот Змевчено е најдоминантен од ридовите на таа страна и е точно над Отешево. Околу високите врвови на Галичица, своите гнезда ги свиле златестиот орел, белиот и белоглавиот мршојаден орел и сивиот сокол. Тоа се ретки и загрозени видови птици, вистински господари на небесната шир. Овој регион представува вистински птичји резерват, чија класа е застапена со 266 видови, што представува дури 84% од вкупната македонска орнитофауна. Додека бројноста на цицачите е 51 вид и 62% од вкупната фауна. Овде имаме фасцинантен број на пеперуѓи, околу 1644 видови, што представува висока концентрација на толку мал простор, потоа 30 видови водоземци и влечуги. Оваа богата ризница од природни убавини, надополнета со птичјата песна, колоритот на веселите пеперутки и величенствената небесна пловидба на грабливките, цвекињата, зеленилото, изворите во подножјето, крајбрежниот карпест релјеф и се друго што е опфатено во овој национален парк е поделена во три зони според степенот на заштитата и според намената: строго заштитена, туристичко-рекреативна и економска зона. Највисокиот врв Магаро, двете циркни езерца под него, одсеците Лаковски гној и Голем врв, мистичните пештери, длабоките долови, разните видови на карстни и глацијални релјефни форми го надополнуваат мозаикот на убавата Галичица. Нејзината местоположба меѓу двете езера, чија вода од обете страни е акумулатор на топлина, продорот на топлите морски струи од Јадранското и Јонското море поради ниските планински превои во Албанија. Меридијанскиот правец север-југ, кој овозможува комуникација на воздушните маси и варовничката геолошка подлога која влијае на топлината и отсутството на вода, се фактори чие взаемно дејство овде создало еден посебен вид на умерено континентална клима. Оваа еколошка хидрогеност на условите, како што се климатските, хидрографските, вегетацијските, геоморфолошките, зоолошките и орографските, е пресудна за ова амбиентално планинско богатство. А амбиентот најубаво може да се доживе набљудуван од самиот врв
во придружба на неговите верни чувари орлите. Токму затоа нашиот предизвик беше врвот Гога, кој нуди восхитувачка гледка која го запира с дивот. По патот десно од Асанџура кон север до Гога, покрај ридот в Томорус и околу 2 часа пеш, прво низ шума, па потоа по треви и камења и како што се вели во приказните за 7 ритчиња, се возвишуваше Сртот, на еден од најубавите панорамски видици. Искачени на врвот, како да ја погледнавме Македонија в очи, раскошна, сончева, топла. Да 735 метри. Од мојата лева страна се протега Охридското езеро, а од десната се протега Преспанското езеро. Патот до овде навистина се исплатеше, затоа што гледката е сензационална. И топло ви ја препорачувам. Пред нас како на дланка подадени беа и двете езера, Охридското и Преспанското. Ова не е сон. Ова е еден од најубавите пейсажи што ја красат нашата земја. Овде фучи западниот ветер, студен и немилосрден за здравието. Затоа препорачлива е соодветна облека и капа. Меѓу двете езера се наоѓаме на планината која како тајна во својата утроба крие и подземно езеро. Хипотетички, тоа би требало да има двојно поголема количина на вода од Преспанското. Околу 5 милиарди кубика вода. Се предпоставува дека овој воден резерват ги храни сите околни извори, а токму ваков капацитет на вода имаше Преспанското кога беше најбујно. А сега од овде може да се препознае неговата повлечена лагуна. Подземното езеро својата вода ја акумулира од дождовницата, но континуирано со години го срка и Преспанското езеро, поради тоа што е на поголема надморска височина. Сега веќе преполовено, речиси на 3,5 кубика вода. На негова сметка пак му обезбедува стабилност на Охридското, со водените резерви кои на некои места во карстот се задржуваат и до 7 години. Нашата приказна за Националниот парк Галичица за момент беше стаписана од убавините на обете страни, како да потона во недоумица. Од едната страна, Охридскиот регион на Националниот парк Галичица е вистински патеписен предизвик од 9,5 населби, започнувајќи од Велестово и Билјанините извори, протегнат покрај брежната ривиера, преполн со природни и сакрални убавини. Седу изворите кај Свети Наум. Или пак, од другата страна, преубавата Преспа. Погледот ни запре на Преспанското езеро во кое одовде скриен за нашите очи не предизвикуваше единствениот остров во Македонија, голем град. Тргнавме да го запознаеме одблиску ресенскиот дел на Националниот парк со селата Отешево, Лескоец, Стење и Конјско, како прва станица до малата мистична оаза Голем град. Нашата патеписна приказна полека се спушти од Галичица кон Отешево, некогашната крајбрежна преспанска идила, сега препознатлива единствено како трага, и тоа во очите на оние генерации што ја паметат. На 14 километри од Ресен, некогаш ова солидно туристичко место долги години беше заборавено, како да исчезна од лицето на Македонија, за во последно време повторно да се појави со нова стратегија во својата лична презентација на преспанските убавини. Трагите од напуштените хотели зборуваат за времето кога овде на вистина луѓето знаеа да си поминат добро.
Постарите се навраќаат низ една емотивна слика и носталгично патуваат низ летата нанижани овде во Преспа, барајќи го одговорот зошто оваа прекрасна и потенцијална убавина повеќе од деценија беше заборавена. Се гледаат траги од запуштени плажи, обраснати со трева, поранешни тениски терени во кои може да препознаете мала хаотична джунгла и августовско жолтило. Овој дел од убавото крајбрежје има потенцијал да живее активно во сите годишни времиња, но за тоа сепак е пресуден човечкиот фактор, кој од ова место може да направи пријатна летна, пролетна и есенска лагуна и зиме атрактивен скијачки центар во кој скијачите ќе уживаат спуштајки се од височините на Галичица. Отешева е уникатна воздушна бања која има благодет да ги полни и обновува белите дробови, кои овде може да се опијат од чист воздух. Бор и јод, планинско-езерска арома, мелем за плуќата и починка од бремето на мислите, идеален компромис за здравје и релаксација. Денес, делумно крајбрежјето под селото е заживеано. Во некои мали фрагменти се забележуваат посетители, но некако порано. Малото рибарско село, импровизирано и во потполно здоловено, на брегот на Отешево се надоврзува со ретката раздвиженост на малубројните одмаралишта, кои како да се изгубиле во кршот и пустошот, оставени да сведочат за некогашниот сјај на Преспа. Но за љубителите на природата и уметноста, на самиот влез од селото, во мирот и спокојството се раѓа креативната енергија вообличена од раците на оние што го сакаат гранчарството. Овде е вгнездена ресенската керамичка колонија, единствена на Балканот. Оваа современа колонија е една од 10 професионални колонии во светот. За повеќе од 3,5 децении, овде над 200 мајстори на оваа уметност изработиле повеќе од 800 дела кои се сместени во галерискиот простор на Ресенскиот сарај и се национално изворно богатство од милениумската грнчарска традиција. Овде се работи со матичен материјал, глина од ресен и велес, која за уметниците од странство е ново искуство. Се декорира со стакло, метал и се што дозволува човечката имагинација. А амбиентот во кој струи творечкиот потенцијал е навистина за восхит. Преку оваа прекрасна скулптура е доловена Преспа од минатото. Овде може да забележиме нешто што наликува на мал прозорец. И токму така, тоа е мал прозорец, но од кукичка изработена од фоја. Ова треба да се гранките од фојата. А на неа снесено е јајце од пеликан. Навистина прекрасна скулптура. Овде се раѓаат сувенирите што ја символизираат Преспа и Македонија. Овде се артифицира и зарубува допирот меѓу минатото и сегашноста. Се подава архаиката преку форми кои може да ни служат верно во секојдневието, наоѓајќи си место во домот и во личниот колаж на сеќавањата. Нашето село рано вечерало, нашето село рано вечерало, рано вечерало, рано под заспало, рано вечерало, рано под заспало. Полека тргнавме кон селото, за кое велат дека е срцето на Галичица. Лескоец е речиси напуштено село, кое денес има само 12 жители. Се наоѓа на одалеченост од околу 12 километри од Ресен. До него води асфалтиран пат кој се двои кај местото Царина, од патот кој покрај брегот на Преспанското езеро води за Стење и државната граница со Република Албанија. Во ова село куките се стари и оштетени, а во последните неколку години се изградени мал број на викендици кои се користат во летниот период. Меѓу десетината куќи се наоѓа црквата Свети Никола. Постојаните жители на селото се постари луѓе.
Од ова село се одлеа се што беше помлада. Денес овие старци се надеваат дека убавата преспа ќе му ја врати душата на селото, кое е срцето на Галичица и некогаш одамна така и се викало според планината. Дури подоцна, поради околината која го опружувала со лескови гранки, се нарекло Лескоец. Денес овде, каде и да се свртиш, се пронаоѓа по некоја слива. Жолти, модри, црвени, големи, мали, кисели, благи, секакви, насекаде. Овде срдечно низлезе во пресред еден стар лесковчанец кој со пушка си го чуваше богатството од кокошки, кој овде се лесна мета на лисиците и волците. Стариот Чичко Гога, родум токму од овде, се пожали на недостигот од вода, која овде ја нема за вообичаените потреби во секојдневието, и ни ја расплете приказната за селото од некогаш па до денес. Понесувајќи го со себе мирисот на планинското село, печатокот за него и грст од највкусните сливи, тргнавме кон Стење. Километри западно од централното подрачје на Ресен, на западниот брег на Преспанското езеро, сместено на песочните плажи во подножјето на планината Галичица, на надморска височина од 855 метри, на самата граница со Република Албанија, се наоѓа селото Стење. Има околу 400 жители, 130 домакинства и околу 100 викендици. Името Стење неговите жители го поврзуваат со карпите кои го надвиснувале старото Стење на првобитната локација, а ги викаат Стени. Тоа е убаво, етнички македонско село, чии домакини живеачката си ја печалот од земјоделие, најчесто одгледувајќи јаболка, што е типичен извор на екзистенција, украсен и деликатестен плод, па и заштитен символ овде во Преспа, особено на Ресен. Од јаболките овде најчесто се одгледуваат сортите Ајдарес и Златен Делишес. Според бројот на риболовците, кој е околу 10, може да се запрашаме дали станува збор за риболов или омилено хоби, другарување со езерото и уживање во езерскиот пейсаж, низ муабет до улов. Езерото изобилува со белвици и крапови, а поретко се фаќаат и јагули и сомови. Ловењето на крапот, особено на капиталните примероци, тешки до 20 кила, е вистински предизвик. Во него ги има и црвеноперката, скобусот, мренката и кленот, а до крајот на 50-тите години е порибено и со охридска пастрамка, која се задржала во подлабоките води на Нивичкиот залив, Казан и Конјско. Во местото Казан имаме наш мал бермудски триаголник. Јамата долга 40 метри, недоволно испитана, според мештаните богата со извори и вртлози, е причина за честите несреки во пловидбите и задавењата во Преспанското езеро. Затоа е препорачливо да се одбегнува како опција, особено ако езерото е замаглено, брановито или надвиснато со облаци. Лево од патот кој води кон калдрмата до Конјско, спроти крај брежјето се препознава некогашното блато. Овде некогаш се наоѓаше блатото на Стење. Тоа беше значаен екосистем на разновиден и ендемичен терциерен свет. Но поради повлекувањето на нивото на Преспанското езеро, денес како што гледаме, е опустошено и суво. Со самото тоа, тоа ги изгуби своите вредности. Овде во Стење, освен низ природната убавина, може да направиме прошетка и низ еден историски времеплов и да го насетиме духот на минатото, скриен во населбата од неолитско време, позната како Лозијата, потоа Певчиња, населба и некропола од римско,
четкарица населба од доцно античко време и трафостаница која е средновековна некропола. Црквата Свети Атанас и манастирската црква Свети Илија ја заокружуваат сакралната убавина на стење и го облагородуваат целиот пейзаж. Овде не може да не се чувствувате убаво. Насекаде во пресред наидувате на срдечност и топол прием, на идеален лезет придружен од прекрасни езерски пейзажи. Во нив се вклопила и човечката креативност, која во знак на добре дојде, не инспирираше преку амбиентот и ентериерот на традиција и моменти кои навраќаа кон минатото. Трската и мрежите овде беа повеќе од декор. Во нова улога и од поинаков агол, тие раскажуваа една иста приказна. Во вечерните часови бевме почестени да присуствуваме на финалната подготовка на традиционалните преспански циронки. За нив велат дека се највкусни ако се подпечени на плотна или пржени со лукче, магдонос, црвен пипер и масло, а гурманите и боемите ги предпочитаат со вино или ракија. Ние моравме лично да се увериме во деликатесниот вкус на малите рипчиња, кои најмногу ни одеа со пиво. Но моравме да си ја сочуваме бистрата мисла, затоа што следниот предизвик беше пловење со чамец низ минатото, легендите и убавините на Преспа, до Конско. Според една легенда, цар Самуил имал кирка по име Преспана. Таа била убава, храбра и мудра, и во неа се влюбил еден византиски благородник. Според некои од легендите, тоа бил лично византискиот император Василий II. Кога тој решил да ја запроси, дошол со својата свита, меѓутоа Преспана, горда на својот татко, на своето потекло и татковината, решила да го одбие. Знаејќи како ќе излезе целата ситуација на крај и дека нема излез, таа решила да се фрли во езерото. Од тогаш во нејзина чест, ова езеро се нарекло Преспанско. Според друга легенда, на местото на езерото некогаш имало поле, а во близина на ридот, седум бистри кладенчиња кои никогаш не замрзнувале, а навечер се затварале со чепови. За оваа плодородна убавина војувале две племиња. Кирката на кнезот од едното племе, Преспа, била убавица која честопати полнела вода од кладенците на ридот. И еднаш ја пресретнал синот на кнезот од другото племе, по име Лабит. Меѓу нив се родила љубов на прв поглед и од тогаш почнале с кришум да се среќаваат. Мудрата Преспа при една средба намерно ги пуштила сите кладенци да течат и заедно со својот сакан од шумолењето на водата и љубовниот занес заспале. Кога се разбудиле, зората ги пречекала со сино-зелено езеро, кое се наоѓало на местото на некогашното поле. Така племињата веќе немале зошто да војуваат и си го фатиле патот едното на југ, а другото во падините на Галичица. Младите се венчале, а езерото во чест на убавицата се нарекло Преспа. Но така велат легендите, а науката, или поточно хидрологијата, вели дека поверојатно е дека името Преспа е добиено по пресипувањето на северниот крај на езерото Мала Преспа во Грција, близу до каналот низ кој водата се влева во поголемото езеро. Преспанското езеро има тектонско потекло и се вбројува во најстарите и најчистите езера. Лежи на надморска височина од 853 метри и нивото му е 158 метри повисоко од Охридското, што е причина во некои делови да се излива во него. Сместено е меѓу планините Галичица и Баба. Долго е околу 28 км, а широко околу 17.
мал дел од него делиме со соседите, или поточно 65% од него припаѓаат на Македонија, 18% на Албанија и 17% на Грција. Езерото водата ја добило од подводни извори и неколку реки кои се вливаат во него. Голема река, Брајчинска река, Кранска река и неколку од северното сливно подрачје со непостојан водотек. Источка река, Преторска, Болнска и Стара река која е во Грција. Но поради варовничкиот карактер на Галичица, тоа истекува во Охридското преку изворите кај Свети Наум, но и на други места во Албанија. Вакви подземни истеци, наречени понори, поради понирањето на водата, се завир каде таа понира во Охридското и Врагодупка во Албанија. Се вели дека кај завир некогаш многу одамна се истурила при транспорт црвена боја. По неколку дена се забележало дека се зацрвениле токму билјанините извори. Но бојата не извирала, туку едноставно си го следела природниот тек, односно понорот кој ја довел до овде. Потоа се направиле слични испитувања, но најголема потврда дека Охридското и Преспанското езеро се споени, се прстенуваните риби кои одбележани во Преспанското езеро се затекнуваат во Охридското. Од ова испреплетување на легендите и науката се отвараат различни тези и предпоставки, од кои дел се научно потврдени и објаснети како природен феномен. Има и една легенда врзана за островот Големград. На него бил Самуил со својата војска, а византиците никако не можеле да го освојат и решиле да го надитрат. Така решиле да ги затрупаат понорите со кал, за да надојде водата и да го поплави островот. Дали намерно или природно биле затрупани, тоа не се знае, но според експертите, нивното затворање е веројатна причина за осцилирањето на водата, според некој во циклус од 50 до 100 години. Период на кој треба да се појави римски пат меѓу Претор и Крани, за кој се вели дека веќе се надзира. Според историјата, разликата на осцилацијата на водата во 11. век изнесувала 16 метри, односно за толку тој се покачувал и опаѓал. Освен римскиот пат, за тоа дека езерото било некогаш многу помало, сведочат населбите изградени на колци, од кои едната е токму така и наречена – Наколец. Инаку меѓу Преспанското и Охридското езеро некогаш балансот бил одржуван од Корчанското езеро кое денес е пресушено. Пловејки по езерото, под сонцето што се мачеше да ги растури облаците, на вистина имавме прекрасни крајбрежни изненадувања. Овде ни правеа друштво птиците кои оддалеку го прошаруваа езерото, а одблиску се разлетуваа околу нас, правејќи и пат на нашата патеписна регата. Видовме секакви, од најредки или ендемични, потоа преселници, па до вообичаени домакини како чапјите, норките, галебите, секогаш дежурни во плитките води. Пеликани, корморани, пајки, ластовички. Вистинско богатство од птици на едно мало водено парче, кое беше нивна територија. Прво оддалеку ја забележавме иконата на Света Петка. На неколку километри од Стење, на самото крајбрежје, во височина од 3 метри, на самите карпи, поставена е икона на Света Петка. За неа селаните велат дека овде постои од памтивек, а дека неа ја поставил некој рибар кој успешно се спасил од силно невреме. Тој за малку ќе го изгубил животот, меѓутоа приметил во далечината дека од ова место доаѓа светлина. Следејќи ја светлината успеал да се спаси, а во чест на Света Петка овде ја поставил иконата. Денес може да се забележи по свежиот израз на боите дека е од неодамна обновена, поточно во 2003 година. Овде недалеку, по крајбрежјето на кај Конјско, оддалеку се забележува убавиот пейсаж во кој се вклопува малата црква Свети Илија
изградена во 1921 година. По краткото пешачење, по благата узгорница, пред нас се отвори прекрасна панорама на езерото, чија тивка заднина беше надополнета со сакрална убавина, мир и тишина. Таа како да беше врамена во фоја. Како последна станица до Коњско, беше малата крајбрежна лагуна позната како Лиса. Мештаните си имаа своја приказна за името на овој залив. Дел од оние со кои позборувавме, се повикаа на една од легендите според која цар Самуил во една од битките за малку ке настрадал токму овде на овој залив. Но тука се нашла кобилата Лиса, која со својот опаш го извлекла на брегот и така го спасила. Од тогаш заливот е наречен по неа Лиса. Секако, народот ги сака и ствара легендите, кои иако не се земаат како релевантен извор и се понекогаш многу далеку од вистината, сепак се пријатни и секогаш добре дојдени за слушање. Му се насмевнавме на заливот, се поздравивме од него и ја забележавме легендата во нашата мала патеписна ризница и за кратко време пристигнавме во Коњско. Во него веднаш не пречекаа малите специфични колиби направени од фоја, еден вид ендемичен бор кој го има овде и на островот Голем град. Ова мало преспанско село, кое се соочува со проблемот на миграцијата, зиме не е населено, а лете ги нуди своите одеи на туристите. Според легендите, селото било населено пред 200 години од некој човек кој поради убиство бегал од турската власт. Тој низ разните перипетии на животот на крајот со семејството се вдомил тука, но тоа е само една од многуте верзии на мештаните. Преспанското село Коњско е вистински чувар на традицијата за подготвувањето на деликатесните циронки. Овие мали рипчиња, кога се подготвени на било кој начин, се белвици, но кога се исушени, посолени и нанижени, тогаш се циронки. Уште од одамна возрасните со пезул на рамото, еден вид мрежа, оделе со чунови сред езеро, или пак ловеле од нога, а децата ги нижеле. Така уловени па исчистени па посолени, тие се ределе во буриња или канти. Најгоре се покривале со листови блостур, растение слично на штавелот. Врзнив се ставало нешто тешко, обично камени плочи, за да се пресуваат. На крајот се ставал капак и се чекало 7 дена. Баба Ружа се обиде да ни долови дел од процесот, вклучувајќи не директно во самиот начин на подготвување на низите, кое не е некоја филозофија, но бара вештина и трпение. Ловењето белвици е вистинска интрига и мајсторија. Искусните рибари, начулени го бараат нивниот шум, каде што се мрестат. Мрежите предходно обрибени, замирисани на риба и недопрени од нечиста рака, се фрлаат малку подалеку, затоа што белвиците се предпазливи риби. И така, ова надитрување трае до 3 часот наутро. Доцнење не доаѓа во предвид, бидејќи тогаш доаѓаат пеликаните, кои директно се нафрлуваат на уловот и ги распарчуваат мрежите пред очите на рибарите. Во Коњско циронките се посолени и побели, за разлика од оние што ги пробавме во Стење. Погледот ни е вперен во езерото и хипнотизиран од островот кој како да не довикуваше да ни ја раскаже својата приказна. Живиот свет на мртвиот град го оставивме како следен чекор на нашата патеписна авантура. Гледајки кон него, далечината и љубопитноста го разбудија малиот Робинсон Крусо во нас, кој едвај и со нетрпение чекаше да
да ја освои и оваа убавина.